Поздрав и добродојдовте во новото видео на каналот. Во денешното видео отвараме еден сосема нов серијал и една сосема нова страна за ТГЕ, поточно за овој YouTube channel. Односно денеска отвараме нов серијал кој досега, јас мислам, не е виден на нашите простори, а тоа е излагаме надвор да фоткаме и се враќаме назад да ги едитираме фотките во Lightroom. Така да сега излагаме надвор да направиме некоја слика и се враќаме назад, ги едитираме фотките и ви ги покажувам како испаднале. Значи, не знам колку можете да приметите на таа камера, веќе е golden hour. И сега ќе направиме некоја фотка. Куцо, кај ти ти? Чекај да ви го покажам Рекси. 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 Рекси, каде си, Рекси? Рекси. Имате снимка од оваа камера, така да сега се префрламе на сликање, да наместиме формат и одиме да сликаме. Значи, сега одиме да ги изедитираме фотките кои ги направивме. Еве ви и вас. Ги селектираме сите слики, Review for Import. И како што гледате, се штиклирани тука. Одите Add Photos и сега чекаме да се импортират. Секако имате тука линија која ја гледате. Значи, како што гледате, направив неколку слики, некои не се толку добри, некои се добри. На брзина ги правевме сликите. А ние ќе ја земиме, ајде, оваа фотографија. Како што гледате, фотографијата е прекрасна. Сега, најпрво што правиме, гледаме сликата нема дефинирани бои и некој си изглед како што треба. Одиме тука на Edit панелот. Најпрво што ќе направиме е да го подесиме експожерот, дали ни бил правилен или не, тоа ќе кажат белите бои. Значи, сега како што гледате, поточно температурата на сликата се поправи, не е толку како претходно. Сега имаме некоја топлина во бојата, но ние ќе ја намалиме, бидејќи ќе правиме некој посебен лук, односно ќе користиме пресет од Peter McKinnon 2019 пекот. Овде вака малце ќе намалиме експожерот, shadows малце ќе крениме да добиеме детали тука. Може уште малце, исто така можеме и блексот малце да ги крениме, но не толку многу, бидејќи може да се расипи сликата. Малце контраст, хајлајтсот ќе ги поднамалиме уште. И следен чекор за оваа слика да изгледа уште поубаво, иако изгледа убаво и сега. Еве претходно, еве сега, значи малце го дефиниравме сонцето. Одиме Presets и ќе го користиме PM Fall пакот од 2018, не 19, се извинувам. Може да го искористиме Red October. Како што гледате, сликата, Red October, овај пресет ви е за некои бели бои, но ние може да го искористиме и за оваа топлина на сонцето, бидејќи сега веќе есен, ние топлината ќе ја крениме, а тинт бојата, поточно зелената боја, ќе однесиме кон лилјава, да добиеме топлина на бојата, бидејќи ова е golden hour. Како што гледате, добивме некој наш лук. Исто така сатурацијата нема да ја зголемиме, туку ќе ја оставиме каде што беше сатурацијата, малце вибрација на боите ќе додадеме. Гледајте ја разликата од оваа слика до оваа слика. И може исто така да додадеме малце да ги одземеме портокалевите бои. И еве го резултатот. Следна слика која ќе ја изедитираме е оваа слика. На оваа слика нема да ги чепкаме пресетите, а на оваа слика директно ќе кликнеме само Walls LUT и сликата е готова. Така да, се надевам дека ви се допадна овие две слики. Тоа е тоа од ова видео. Се надевам дека ви се допадна и ова видео. Ако ви се допадна, оставете лајк, шер, сабскрајб, запратете на нашите Instagram профили. Тоа е тоа. Се гледаме во некое наредно видео каде што ќе едитираме уште слики и ќе направиме некои ремек дела и одиме да ја билдаме нашата, поточно мојата галерија за слики, моето портфолио како фотограф, каде што вие ќе може некои слики да ги превземете, да си ги спечатите, да си ги ставите на зид или слично. Така да, тоа е тоа. Peace out.